Пандев куп како идеја, веќе не идеја, туку дојдовме и до реализација на оној првичен дел за оваа година, тоа е турнирот за четири генерации, најмладите генерации, родени 2006, 2007, 2008 и 2009 година и помлади. Вкупно по 16 екипи во секоја генерација, значи заедно во четирите генерации 64 екипи, очекуваме бројка можеби над 800 млади играчи, плюс со стручни штабови, гости, некоја бројка од 950 до 1000 луѓе ќе бидат вклучени во овој настан, голем настан и за градот, меѓутоа и за фудбалскиот клуб Академија Пандев. Ова претставува еден вид неформално, би рекол, некое првенство балканско, со оглед дека станува збор за пионери, помлади пионери, кога станува збор за фудбалот. Рековте, неколку години се планира ваков еден турнир. Зошто? Па добро, не е едноставно да се донесе овој кав број на и екипи, и квалитетни екипи, и голем број на луѓе кои што сепак бара организација, сместување, превоз, терени, сето она што е пропратно за еден добар турнир. А оваа година ова нема да биде единствено нешто, значи некаде во април ќе има и еден меморијален турнир за еден наш играч кој што го изгуби животот од минатата година, како и исто така многу силен турнир Пандев куп, некаде на почеток на август месец, исто така во четири генерации, меѓутоа веќе во оние постари, поголеми возрасти, значи 2002, 2003, 2004 и 2005. Ова е еден вид на тест, еден вид на проба, еден вид на уигрување, односно на тимот, оние што треба да го водат во идните години овој Пандев куп. Значи, целта ни е, како што сме биле гости и како што сме патувале на секаде на Балканот и во Европа, еве да бидеме и домаќини, да ги повикаме сите оние наши пријатели со кои што соработуваме, да бидат дел од Пандев куп и нормално да ги подигнеме нашите нивоа и односи и контакти со сите чинители во фудбалот, како на Балканот, така и во Европа. Почнуваме со пријателите и условно државите комшии, значи, ќе доаѓаат гости од Бугарија, од Србија, од Хрватска, нормално најдобрите од Македонија. Имаше најави, беше договорено да имаме екипи од Грција, меѓутоа тоа во последен час се откажа. Без разлика на тоа, она што следи летоска е уште многу големи имиња од клубовите каде што играл Горан и во многу поголем број на држави.